Денеска сме сведоци на пуштањето на уште еден проект успешен за успешен старт на годината на Музичкото училиште Ордан Михајловски Хоцка од нашиот град. Проектот е еден од десетиците досега реализирани проекти во овие десетина години. Ова музичко училиште не беше реконструирано уште од далечната 1923 година, значи, ајде да не речам неполн век. Меѓутоа, сите овие 10 години со реализација на сите проекти кои ги направивме, прерасна во еден од најмодерните, најубави објекти и образовни институции во градот и едно од најубавите музички училишта во Република Македонија. Зошто инвестиравме во ова училиште? Инвестиравме пред се затоа што учат дечината, по барање на наставниците кои работат и вработените овде и секако по барање на родителите кои ги пуштат овдека нивните деца да учат. Меѓутоа, инвестиравме и од друга причина. Прилепот секогаш бил извор на музички таленти во Македонија и голем број на таленти потекнуваат токму од ова ниже музичко училиште. И затоа се надевам дека со сите овие инвестиции, со подобрувањето на квалитетот за работа со овие деца, вклучувајќи го тука и пијаното кое што се, професионалниот клавир кој се зеде минатата година, благодарност и до донаторите и дел средства беа од локалната самоуправа. Навистина има одлични услови за развој на овие деца во идни музички таленти, сигурно некој од нив ќе биде во иднина голем музички талент. Дали тоа во пеење, во свирење на некој инструмент и така натаму. Со овој проект, значи, успеавме да осредиме дворот, задниот дел на фасадата, средства обезбедени од буџетот на локалната самоуправа, меѓутоа нема да запреме тука. И понатаму ќе инвестираме, ќе инвестираме овдека во кадар, во инструменти, набавка на нови инструменти и се она што е потреба во договор со вработените, родителите и децата. Сакам да им честитам на сите ученици успешен почеток во новата учебна година. Оваа година во нашето училиште, значи во музичкото училиште, се запишаа околу 70-тина ученици кои ќе учат на 10 инструменти кои се опфатени во нашето училиште. Исто така, чест е уште поголема што на почетокот на учебната година го отвораме училиштето со комплетно реконструиран училишен двор, реконструкција на дел од училниците и реконструкција на дел од фасадата. Овој проект е во висина од околу 600.000 денари, кои се средства обезбедени од локалната самоуправа. Во овој момент сакам да му се заблагодарам на градоначалникот, господинот Маријан Ристевски, кој стварно ни дава несебична поддршка во реализација на овие проекти. Значи, одиме во Кире Гавриловски и таму комплетно се реконструирани училиштата. За жал, еве, ова училиште од 1923 не беше реконструирано, училиштето на Варош од 1926, училиштето на Рит од 1920. Сакам да напоменам дека овој проект е во висина од околу 600.000 денари. Овие, ајде да не речам, неполн век. Вработените, тука на децата, родителите. Напоменам дека инвестициите во ова училиште не се... Училиштето музичко е во Ново Руво и едно Иди, бабо. Научите да свирите и да пеете. Што повеќе да музицирате.